Парадокс. Новинарски истражувачки приказни. Како ги штитите инспекторите? Тие се сега много активни на терен. Вашите инспектори. Да нема некој од нив кој што е позитивен на корона до сега? Има ли таква информација? Не, фала Богу, фала Богу. Ниту има, не дай Боже, ни да има. Знам дека се во првите линии на фронтот и они, заедно со полицијата и со војската. Сепак, оние кои што изразија и желба и спремност, сите ги вклучивме во овие контроли кои што се прават секојдневно. Дури и за време на полицискиот час се вршат такви контроли. Кои се резултатите, да ми кажете? Е, нешто Магдалена, председателката на Инспекцијскиот совет, кажа, генерално, кај се најголемите поплаки, пријави, кај вас, пазарниот инспекторат, можеме да предпоставам дека е најистурен, најударен. Граѓаните на Република Македонија во најголем дел ги почитуваат одлуките кои што ги донесува владата. Меѓутоа, има и такви кои што мислат дека нема да бидат видени од инспекторите, посетени од инспекторите, и таквите прават кршење на одлуките и нормално кај тие постапуваат инспекторите, дали со затварање, дали со записници и со изрекување на глоба. Има. И кај угостителите имаме проблеми. 154 угостителски објекти имаме затворено во изминатиот период. Имавме проблеми со угостителските објекти кои што беа во склоб на бензинските станици во Товако, маркетите, и таму имавме доста проблеми. Сега се на некој начин средени и таму. Затворени се кафематите да не доаѓа до собирање на луѓе. Затворени се и оние кафемати кои што се поставени низ градовите, и тие исто така во моментов не работаат. На газдите, односно на собствениците, ми е кажано на сите да не достават ниту вода, ниту кафе, со цел да не можат луѓето да ги употребуваат, се со една цел да се заштити здравјето на луѓето и да може да на некој начин да се заштитиме од пренесување на вируси. Габи, бидете на линија, коментари од слушатели. Имам и слушател. Да го слушаме слушателот. Повелете. Ало, поздрав од Битово. Ове, неш, како србите велат за ова тема што имаш поставено ти, трла баба ланда и прođе дан. Кој денес во Македонија верва во инспекторите, во на линија на правдата, дека пријавата ќе заврши таму кај што треба? И да не се лажи. Значи, ќе донесете нови закони, ќе крените плати и се, и на крај цела иницијатива ќе ви заврши кај градоначалникот во Охрид, кој за да не биде убиен, тој ќе сврши работата, ќе изврши работата што ќе ме нареди заед. Значи, се дури се меша високата политика во овие сите работи, народо нема да ги верва инспекторите. Ево, ќе видите, сега ќе дојдат, ќе наближат изборите, од какви се работи ќе бидат поминати на црно. Така беше и со законите за пушење, се манипулираше со нив, со законот за алкохол. Инспекторите се пуштаја наменски во овие кафичи, се газди на Момаровци, овие другите се на газди од СДС. Значи, сегде ке што се смеша политиката, не се виде аер. Значи, нема инспектор што не знае што е по законот, како што вели ова храбрата пред малце, што е законски, што не е законски. Нема таков. Како што нема судија што не знае да суди, или како што не знае професор кој заслужва шеска, кој заслужва петка. Значи, кој ќе почнете да интервенирате како политичари во нивната работа, заврши филму. Зато народот не ве верува во овие сите работи и ќе си заврши мисијата сега и никому ништо ќе биде. Драстично ништо нема да се повери. Зато што ќе дојди во Охрид Заев и ке рече, за да победиме, мора ова да биде вака. Не минарето, што сака нека. Ова основа, Охридјани не ги боли минарето, зато што тие растеле околу тие джами. Ги боли лагата со кој што се настепи и притисокот над кој што се изврши се тото. Како што се правиа притисоците со лаги, за имења, за устави, за се. Тоа го боли народот и оти ве гледа дека го лажат. Но, вие сте имали ли искуство средба, комуникација, контакт со некој инспектор? Не мора да биде тоа, нека биде со полиција или со судија. Сум имал, например, пријави за брзо возење или нешто, некој друг прекршок, и стално тоа го кажам. Првата работа што ќе ти дојди таквата пријава, одма прашваш кој е судијата.
која му е жена, која му е брат, зошто за да свршиш работа. И ти сам ја добро... Ти барал некој пари, услуга? Мене не. Мене не, нам негде барат. Негде ама сте слушале... Сум слушал. На брат му на некој... Така. На брат му на некој друг. Така, ама... Како? Така, точно, му зеле. Побара, му побарале му дали, или тој самио па понудил за да се сврши работата. Зошто никој... И не кажува никому. Зошто никој од нас не остави неговето дете да оби оценка колку што заслужило? Зошто мора сите да се одлични? Или зошто, например, јас не го одместов процесот до крај за брзо возење да е платан та голема казна? Зошто требаше да интервенирам ке судијата, пошто го знаам, па тоа да биде некак условно или минимум? Значи, самите ги правиме овие работи. Кој ќе сакам јас да доградам нешто или да преградам, инспекторо, кој е тој? Ајме, речи му некако, нека се сврши работата. И сега наједнаш, не чин лово. И чаре? Лово. Нема чаре. Уживаме ние како народ во овој начин на живење. Зато ти имаме мисијата, ти е джабе. И темата е джабе. Ха, да не ни го рушат задоволството, джабе. Да, нормално. Ако ни ја пресешат корупцијата, ќе изгубиме сатисфакција. Да, бе, ние не функционираме поинаку во некое нормално општество. Не може, не се најде маж да тргне линија. Политичар, мислам, да рече до сега, шо беше, од сега натаму ќе види поинаку. Не е тако. Зато ти реко, са ќе почнат манипулаците со шекери, со брашна. Ево ги имате по телевизите. Зошто никој во време на карантин се делат тие сите работи? И никој не реагира. Сето тоа нормално. Така? Ама јас не велам само затоа што и со ВМРО ќе биде истото. Ние така си функционираме. За нас е сето тоа нормално. И никој не се љути. Добро, благодарам. Интересна теорија, теза имате. Поновски, имате ли коментар ново? Па, у политиката не би се мешал зашто водам државна институција која што можам слободно да ви кажам од овие две години од која го водам Државниот пазарен инспекторат. Секаде каде што постапуваме неселективно и она што можам слободно да го кажам дека најголемиот дел од инспекторите работат согласно законот и можам да кажам дека и од граѓаните немаме поплаки на најголемиот дел од инспекторите. Во секој инспекторат има дел на инспектори, не можам да речам дека нема, има кои што го рушат угледот на сите други. Таквите ние се стремиме полека, дали со преместување на други места, дали со ставање во администрацијата да работат, на некој начин правиме напор да таквите ги дистанцираме, да не се добие една грда слика дека инспекторите се тие кои што работаат непоштено, незаконски, инспекторите се тие кои што земаат пари, земаат мито. Сето тоа на некој начин се трудиме, барем во Државниот пазарен инспекторат, да го ставиме на страна. Ниту колко имате такви случаи? Имате ли да изгубил работа, кривишна пријава од пазарниот инспекторат, од вашите инспектори? Инспекторите не можеме ние како Државен пазарен инспекторат директно да ги дистанцираме од инспекцијата, тоа оди преку инспекцијски совет. Меѓутоа, она што можеме да го правиме и го правиме, од инспектор го ставаме во администрација, односно ги приземјуваме како канцеларијски работници. Инаку процедурата знаете како оди кај нас, да би било подобро, сигурно би постапували ние по ригорозно и кон луѓето. Меѓутоа, има и такви луѓе кои што, пак ќе велам, за една работа двајца треба да, и тој што дава и тој што зема е виновен. Значи, ако некој не му дава... Да, менталитетот, што го споменавме, си молчат. За тоа е бројот 191, они можат покрај неправилности кои што ги има во однос на пазарниот инспекторат за кој што постапува. На 197 слободно можат да кажат и по име, презиме, ќе остане тоа анонимно и за било кој инспектор од Државниот пазарен инспекторат направил некој пропус, побарал нешто за против услуга или слични работи. На што најчесто се жалат во архивата до сега, што покажува додека сте вие? Архивата додека сум најповеќе на по законот за потрошувачи, за телевизори расипани машини, сервисите не одговараат, оние кои што продаваат со бела техника, најповеќе проблеми имаме во тој однос. Значи, проблемите кај граѓаните се од тој однос. Инаку имаме проблеми и со неевидентирање на трговска стока, бидејќи ние ја гледаме комплетната трговија
од текстил, нафта, сите оние работи кои што се пуштени во промет е во надлежност на Државниот пазарен инспекторат. И во секоја област има одредени проблеми. Не случајно и ако ги погледнете годишните извештаи кои што сте ставени на веб сајтот на Државниот пазарен инспекторат, ќе видите дека има доста големи работи каде што се издават и платни налози за непочитување на сите закони, угостителство, туризам. Имаме поплати од граѓани кои што уплатиле за А категорија или со 5 звезди, да речеме, хотел, а на крај добиваат хотел со 3 звезди. Има ли поплаки од бизнисмени до вашите инспектори за работењето на инспекторите? Откако сум дојден ја пред да одиме во било која област, бидејќи секогаш контролите ги правиме по области. А ако одиме кај угостителите, ги собираме угостителите, дали во нашите простори, дали во коморите, и на сите тие бизнисмени им кажуваме што треба да направат за да не се соочат со казни од страна на инспекторите. Поплаки од бизнисмените единствено има кога некој ќе го казните, али казнувањето, барем за овие две години додека го водам инспекторатот, е кога ќе видиме веќе не може да се разбереме со одредени стопанственици, тогаш прибегнуваме кон казнување, издавање на платни налози и доколку не ги платат нормално платните налози, си одат на суд. Судот е тој кој што на крај ја изрекува казнената мера. Само сега... да ме прашам за крај, дали во вашата стратегија има и насоки како да ја подобрите таа работа на инспекторите, да го заштитите нивниот интегритет? Имате ли и вие акмис како во судот кој што нели се злоупотребуваше, како го правите распоредот, како праќате некаде инспектор? Платите треба да се зголемат некој фонд? Кратко околу тоа да ми кажете, па да завршувам. Значи, и тоа слободно можам да ви кажам, дека инспекторите работаат со налози, издадени од директорите, односно раководителите на одделенијата. Овие две години инспекторите имаат таква слобода што секој инспектор кај него има најмалку по 10 бланко подпишани налози. Доколку таму каде што ги праќаме, бидејќи ги праќаме по реони, по улици, и во тие улици, доколку има од една област и ја контролираат, истите мораат со тие бланко налози да ги контролираат и сите други кои што се бават со истата дејност, се со цел да не направиме дека некаде настапуваме селективно. Тоа сме го правеле барем овие две години, дали имало избори, дали имало референдуми, дали имало вакви или такви избори, сите инспектори, бидејќи јас тие инспектори сум ги наследил. Не се некои инспектори кои што се примени сега па ќе се понашаат поинако. Инспекторите единствено што сме направиле, сме им дали поголема слобода, а од моја страна нормално сето тоа што го работат е контролирано, пратено и на терен се распрашуваме како постапуваат инспекторите во вршењето на контролите. Дека имаат, секогаш се зборува, инспекторите се тие кои што имаат големи плати, немаат голема плата. Инспекторите просечната плати ми околу 25.000 денари. Сега, нормално од нова година, почна 10% да им се дава за ризик кои што го имаат при излегување на терен. Да видиме дали ќе остане тоа, бидејќи нели сега сите надоместоци кои што им се даваат на вработените во администрацијата се укинуваат, ќе се бориме да им останат барем тие 10%. Оние инспектори кои што ги користиме за ноќна смена, оние инспектори кои што еве денес и утре кои што ќе работат за време на полицискиот час, тие инспектори им следува нормално и преку време на работа се плаќаат, ме и тоа максимум во текот на месецот до 32 работни часа, согласно законот како што си е пропишано. Господине Пауновски, благодарам за... Ја само морам да кажам дека певте порано впечатлив како пратеник за економски теми. Веројатно како пратеник полесно беше од директор на пазарниот инспекторат. За сите граѓани на нашата држава. И ги охрабруваме на бројот 191, се што имаат неправилности да ги пријавуваат во областта на Државниот пазарен инспекторат, меѓутоа слободно и со име и со презиме нека ги пријавуваат и инспекторите кои што на било каков начин се однесувале спротивно на законските прописи како што треба да се однесуваат. Парадокс. Довидерски истражувачки приказни.